Изминативе два дена, на 14 и 15 август, следна дестинација на најдобрите две кочански баскет екипи, дружината на Вацко и Твоја аптека, беше турнирот за улична кошарка Стритбол Делчево 2018. На турнирот учество зедоа вкупно 10 екипи, а за првите три вообичаено организаторите обезбедија парични награди. За жал, место во финалето имаше за само една кочанска екипа, бидејќи ждрепката сакаше двете наши екипи меѓусебно силите да си ги одмерат во полуфиналниот двобој. Посакуваната победа на крај сепак за дружината, која во финалето силите си ги одмери со домашната фаворизирана екипа на Барба Делчево, истото го загуби со резултат 15 спрема 13, со што турнирот го завршија како втори, а втората кочанска екипа, Твоја аптека, по поразот во натпреварот за трето место, на крај турнирот го завршија како четврти. За поздравување е големата посета на баскет фанови од овој источен регион во двата натпреварувачки дена, што само уште еднаш ни ја потврдува заинтересираноста кон уличната кошарка на сите генерации, а посебно на најмладите. Барабанот за улична кошарка наредно оди во Кавадарци, каде престојниот викенд се одржува еден од најпопуларните стритбол турнири во земјава, РОС 2018. Традиционално по трет пат учество на турнирот ќе земе и дружината на Вацко.